се сеќававме, ние пред тоа имавме и централен одбор, каде што избравме нов извршен одбор. Навистина сите може да ни позавидат составот, само да се види каков е. Исто така избравме генерален секретар и организационно оперативен секретар. Во изминатиот период имавме можност да имаме, морам да признам, и падови, меѓутоа и многу подеми. Така што тоа се случува кај секој, во секоја фамилија и во секоја партија. Меѓутоа, веќе сега сме подготвени навистина организирано да настапуваме на македонската политичка сцена. Со овие 6 години навистина имаме едно поголемо искуство. Ние во самиот почеток само имавме формирани околу 22 општински организации на ниво на Македонија. Имавме, настапивме 2009 година самостојно на локалните избори, постигнавме завиден резултат, можам да признам, 22.600 гласови. За да после тоа на парламентарните избори повторно бевме самостоен настап, меѓутоа имавме послаби резултати и сега сме партија која во Република Македонија има 53 општински организации на 20.000 членови, колку и денес ги пребројувавме членството, значи на 20.000 членови. И сметам дека со нашата програма, што секој може да ја види на нашата страница на Подем, навистина се залагаме за една нова економска политика, една нова политичко делување во Република Македонија и на Балканот. Водиме сметка пред се во нашата, преку нашата програма за оние граѓани кои навистина им треба помош, социјално загрозените, потоа социјални случаи, работниците, водиме, имаме посебна програма за образованието и земјоделието, здравството. Таа социјална програма е навистина на едно завидно ниво, како и сеопфатно за сите гранки. Специјално имам организирано луѓе кои ги покриваат овие области. Сметам дека и во наредниот период Подем ќе представува еден релевантен политички субјект во Република Македонија. Можам да кажам дека веќе на првите локални избори ќе го покажиме тоа.